Во меѓувреме на пресконференција на истата тема излегува и од штипскиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Оттаму побара јавно извинување од сите кои учествувале во формирањето на специјалното јавно обвинителство и изборот на Јанева за специјален обвинител. Власта се ниша од меѓународни скандали, а шарените револуционери и партиските функционери на СДС во Штип, наместо да се извинат и да го осудат овој невиден криминал, мака мачат како да го оправдат рекетот и нивниот лидер. Локалните функционери на СДС се свесни дека преку нивната поддршка за криминалното специјално јавно обвинителство и рушењето на воспоставените институции во државата, тие директно придонесоа да се легализира криминалот и да ја донесат Македонија во подредена положба. А дека тоа е вистина се докажа на веќе видените снимки. Почитувани претставници на Социјалдемократскиот сојуз во Штип, иако бараме извинување, свесен сум дека како партија немате доблест, ниту морал и одговорност. Па наместо извинување, очекувам повторно на штипската јавност да им соопштите исти одговор како и вообичаено, дека и за ова виновно и одговорно е ВМРО-ДПМНЕ. На ова реагираа од СДСМ. Единствената агенда на ВМРО-ДПМНЕ беше и останува одбрана на криминалот на режимот. ВМРО-ДПМНЕ одработува за тајкуните од режимот и обвинетите криминалци, затоа што се надеваат дека на тој начин ќе ја поткопаат правната држава. Самонаречените патриоти од ВМРО-ДПМНЕ силно се надеваат и вредно работат да не се донесе новиот закон за јавно обвинителство. Тие силно се надеваат и вредно работат да не станеме членки на Европската Унија. Тие силно се надеваат и вредно работат за да ги спасат вистинските криминалци и да ги претстават како жртви. Објавените снимки потврдуваат дека премиерот Заев нема никаква вмешаност. Сосема спротивно, токму тој го пријави, повикува до крај да се расчисти случајот, се бори за правда преку градење на независни и функционални институции кои вистински се борат со криминалот и корупцијата. Нема да успеат обидите на Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ да ги загрозат случаите што се водат против криминалите на режимот и нивните тајкуни. Реагираа од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.